Кризата во Македонија расте, а пари во банките граѓаните имаат сѐ повеќе. Последниот извештај вели дека штедачите во банките на чување оставиле 4,4 милијарди евра, сума која досега е најголема. Вртоглава сума за наши стандарди ги изненадува сите, зашто економијата не цвета. Сѐ повеќе фирми банкротираат, а сметките на граѓаните и фирмите се блокирани како никогаш досега. Лани, Управата за јавни приходи вентилите им ги затворила на дури 120.000 фирми и граѓани. Тогаш, од каде им толку пари на граѓаните? Сите викат немат, а сите Мерцедеси возат. Сите БМВ-ња возат, сите џипови возат. Погледни ја. Скрена, како скрена тајна, која ти кажам, значи, змијата на нозете не се и покажува другаче. Секој си штеди на страна и Тај што му е обезбедено стамбено прашање, што живее со родители, што му е платено комуналите и си има парички и си шета по секаде вам дека сака и штеде некој пара. Иначе тие што од лаџичка почнале да собират, тие не штедат. Ова е мислење за сѐ поголемите купчиња граѓански пари во банките, но сликата појасна ја прави еден друг многу важен податок. Половината од спомнатите 4,4 милијарди, односно 2,2 милијарди евра, припаѓаат на само 26.657 штедачи. Ова значи дека просечно тие имаат по 76.500 евра, што е помалку од 1% од вкупното население. За волја на вистината, нивниот број расте и за една година тој е зголемен за 2900 нови, но тоа не ја менува сликата дека парите се кај мал број на луѓе.